Еврокомесарката Марта Кос се понуди да олеснува разговори меѓу Скопје и Софија. На сослушувањето во Европарламентот, Кос, зборувајќи за земјите кандидатки, истакна дека Европската комисија напорно работи со земјите членки за да ги поедностави пристапните процедури. Целта е, според Кос, да се оневозможи билатералните спорови да го отежнат проширувањето на Унијата. With North Macedonia, our political objective is to open negotiations on the fundamentals cluster as soon as the necessary constitutional amendments are adopted. For this, Bulgaria and North Macedonia should start talking extensively and find a solution to this bilateral issue. I stand by to facilitate if necessarily. Претседателката Гордана Силјановска Давкова не одговори конкретно дали има потврда од бугарска страна за средба меѓу претставниците од двете земји за време на НАТО самитот во Хаг. Се очекува таквата средба да се одржи во присуство на европските челници. Не можам точно да ви кажам, но јасно ви е дека не само овде, не само во Брисел, не само во некои главни градови, за тоа се разговара. Давкова го коментираше извештајот за земјава на известувачот во Европскиот парламент Томас Вајц, во кој се истакнува постоењето на засебен македонски идентитет и јазик. Претседателката очекува текстот да биде изгласан. Во спротивно, тоа многу лошо ќе зборува за демократскиот капацитет на Европскиот парламент. Расправата за текстот започнува утре, инаку Давкова ја оцени како навредлива резолуцијата која неодамна беше изгласана во Бугарското собрание, со која јасно се наведува бугарските власти да не прават отстапки од она што е веќе договорено со францускиот предлог.